Новата асфалтна лента од Крушка во правец на Полаки, долга над 700 метри, придонесува за полесна комуникација на населението кое главно живее во градот, но се враќа на родните огништа за да ги зачува старите живеалишта. Луѓето посакуваат наскоро да се доасфалтира делницата до мостот на реката, со што ќе се премости најкритичниот дел кој во зимски услови е тешко преодан. Се што ќе се направи е добро, меѓутоа мештаните велат дека ефектите ќе биле многу поголеми ако пред четири-пет децении се направела патната инфраструктура. Па многу значи тоа. Тоа многу значи, само требаше да биде порано тоа. А се и сега воопшто не е касно, ама треба порано да беше тоа. Луѓето се иселија комај више, нема. Па се враќаат повратници, сабота, недела за викендаши. Одат у реката. Компири садат, дрва берат. И лето тоа, зимото нема. Па до нас тука Крушка, да речеме, беше добро. Асфалт беше, машина доаѓа на секој снег заврнање, машина прочистува, до тука беше се пролазно. Асфалтот е голем благодет за тие што го користат и охрабрени од започнатите работи. Асфалтирање на патот посакува и населението кое гравитира кон Небојани, односно кон Бела река. Е, од тука натаму потешко се одеше. Само, да, со теретни возила. Ново Село, Небојани, Костиндол, ги поврзува тај пат. Треба да иде до реката и према Костиндол и Небојани. Подобрувањето на условите за живот во овие рицко-планински предели ги мотивираше голем број граѓани на сопствените имоти да изградат викенд куќички, да подигнат овоштарници и да обработат дел од нивите за производство на компири и други земјоделски производи.